Низ Македонија патувале, патуваат и ќе патуваат многу театарски трупи. Патувачките театри ја вршеле својата дејност во алтернативни простори. Во кафејани, под отворено небо, во општински згради, секаде каде што можело да се собере публика. Војдан Чарнодрински, Димче Трајковски Скопјанчето и Петре Прличко се театарските уметници што имале своји патувачки театри. Во периодот од 1901 до 1924 година, Војдан Чарнодрински ги формирал Скрб и утеха, Столичен македонски театар, Македонски театар, Македонско-одрински театар со оркестар, Македонска трупа, Македонски илинденски зговор и Театар Илинден. Трајковски со својот патувачки театар Скопско мало позориште ги изведувал Печалбари, Во синџири, Жена сотона, комедиите на Нушиќ и други. Прличко пак го напуштил родниот Велес во 1923 и му се придружил на патувачкиот театар на Михајло Лазиќ. Прличко подоцна имал и своји патувачки театри, Патувачки театар Сина птица и повластениот Вардарски патувачки театар на Перица Алексиќ Велешанецот, Боем. И тогаш, и сега, и во иднина, да живеат патувачките театри.